Пред се би сакал да ви кажам дека вчера добив повик од еден човек кој работи во државната администрација. Тој нас не извести дека и веројатно ќе дојде попладнево да даде своја изјава во нашата канцеларија. Тој не извести дека вчера е отпуштен од работа. Директно му е кажано од неговото раководно лице дека многу пати е опоменат дека не смее да биде активен ниту во Шарената револуција, ниту пак во било какви активности на граѓанскиот сектор. Кажано му е дека во моментот му е активен отказот и дека може само да си ги спакува своите лични работи и да се замине дома. После 20 и неколку години стаж во истата институција. На заминување, исто така му е кажано, дека врв на неговиот ангажман, кој ја предизвикал ова одлука на раководството, е дека бил настапил на една од националните телевизии во една дебатна емисија. Затоа што го кажал тоа што го мислил и затоа што го правил тоа што мисли дека треба да го прави во работното време, овој човек кој беше дел од државната администрација веќе не работи таму. Тоа е уште една инспирација, уште еден податок, меѓутоа уште еден поттик за сите нас во цивил и се разбира на пошироко граѓанско ниво и граѓански организации да продолжиме не само со мониторинг, туку да продолжиме со разоткривање на сите случаи на кршење на контекст, меѓутоа и во многу поширока општествено-политичка смисла на зборот. Денеска го промовираме извештајот за изборите 2016. Извештај кој собра информации од целиот терен, од цела Македонија во текот на целата година. Преку 2000 медиумски парчиња беа објавени веќе на веб страниците на Цивил, односно преку работата на Цивил медија, тим составен од професионални новинарки и новинари, и кои веќе објавија голем број на случаи на кршење човековите права токму во овој контекст. Исто така, на самиот ден на изборите, и тоа ќе го најдете во оваа публикација, до Цивил стигнаа 750 и повеќе извештаи од самиот терен. Тие 750 извештаи ги подготвија ни помалку ни повеќе, туку 308 луѓе, храбри граѓанки и граѓани, кои сакаа да застанат заедно со нас и да го мониторираат денот на гласањето. Тие 750 извештаи сите содржаа најмалку еден податок за најмалку една изборна нерегуларност. По работката, ние прифативме 600 и неколку извештаи, кои се сите таксативно наредени овде. Доколку требаше да ги објаснуваме сите извештаи поединечно, сите случаи на кршење на изборното право, на правото на глас, сите нерегуларности од другите категории, 14 на број, ние веројатно ќе требаше да публикуваме публикација од 1200 до 1300 страници. Ова што овде го гледате се 200 страници кои се сублимат, компресиран материјал за тоа што случуваше на денот на изборите, меѓутоа и во текот на целата година во рамките на политичкиот процес. Во него влегоа многу луѓе кои едноставно зборуваа на јазикот на граѓанките и граѓаните. Зборуваа без дипломатски ракавици, зборуваа директно и ги отсликуваа фактите на реалноста на животот во Република Македонија, онака како што се случуваат. Цивил и порано од порано е познат како организација која не прави компромиси и која не завиткува, не шминка ништо. Заради тоа имаме огромна поддршка, огромна доверба од граѓанките и граѓаните и тие околу 1000 од нив беа на линија со Цивил во текот на денот на гласањето само. Статистиките исто така се зголемуваат, ако тоа го помножиме со бројот на денови, недели и месеци во текот на изминатата недела, година. Така, доколку ми дозволите, само да ви кажам што има во овој обширен
izveštaj za koji se pak kažav da je kratka sodržena na ona što nije, go imame sobrano od terena. Jednostavno, тоа се материјали кои се многу често подкрепени дури и со видео снимки, со фотографии, со сведоштва кои се снимени аудио или видео. Имаме и документи, скенови од документи кои сведочат за се што е наведено во овој извештај. Се разбира во интерес на приватноста и во интерес на безбедноста, а понекогаш и екзистенцијата на луѓето кои се наши извори, ние нивните имиња не ги соопштуваме. Се надеваме дека тоа ќе не разберете зошто го правиме и како го правиме. Се разбира, ние сме, како и секогаш и сега, на располагање на институциите доколку решат да ги расчистат овие работи и да ги надминат тешките предизвици кои ги имаат заробените институции во изминатите повеќе години во Република Македонија. Сега да преидам само на кратко за тоа што имаме во овој изборен, постизборен извештај на ЦИВИЛ. Имаме извештај, препораки и барања кои произлегуваат од теренската работа на долгорочните мониторинг тимови и експертскиот тим на ЦИВИЛ. Понатаму, извештаите за жесток политички притисок во повеќе сфери во обштеството и во администрацијата, исто така, во детали се пренесени во овој извештај. Понатаму, повеќе изводи или избор од обраќањата на ЦИВИЛ во текот на изминатиот период, кои се директно поврзани со изборниот процес, се поместени во тој извештај. Имавме, навистина, огромен материјал кој го срочивме на таков начин да може и брзо и лесно да се чита, како крими романче, што се однесува до деновите на гласањето и денот на прегласувањето во Теарце. Денот на прегласувањето на Теарце го нарековме случај кој служи како илустрација мала за големите проблеми на Република Македонија. Понатаму, извештаите од странските наблюдувачки мисии кои беа во директна секојдневна соработка со ЦИВИЛ се поместени во една кратка сублимирана форма, бидејќи имавме навистина голем број организации од странство кои дојдоа и се обратија за информација, на некои дури им држахме и обуки и презентации. Се разбира, нашата комуникација со најрелевантната меѓународна институција, односно организација ОДИХР, беше редовна и се надевам дека тие ќе окарактеризираат тоа како коректна соработка. Понатаму, имаме една цела плејада од трудови кои што ги носат навистина истакнати имиња и презимиња од експертскиот свет во Македонија. И тука би сакал посебно да ги истакнам придонесите на Александар Новаковски, адвокат и правен експерт, инаку поранешен член на поранешен председател на Државната изборна комисија, Сандра Гавриловска, адвокатка и правна експертка, доктор Сашо Ордановски, универзитетски професор и политички аналитичар, и се разбира тимот на ЦИВИЛ, кој е составен и од Петрица Рачини, Синиша Станковиќ, јас самиот исто така пишувам подоста обширно во еден дел, Моника Талеска, Билјана Јордановска, Маја Ивановска, а не смеам да ја заборавам ни огромната експертска помош која многу ни помогна во текот на изминатите една и пол година, која доаѓа од Република Хрватска. А тоа е организацијата ГОНГ, светски позната организација која се бави со изборен мониторинг. Драган Зелич, Марина Шкрабало, Александра Јозич и Лековиќ и низа други ни помогнаа во овој долг и навистина мокотрпен потфат, меѓутоа плодоносен. Исто така да не ја заборавам и поддршката која исто така на експертско ниво ни ја пружи Центарот за одличност при Министерството за надворешни европски работи на Република Хрватска, кои се разбира, дојдоа во повеќе наврати и дадоа драгоцен придонес на нашето познавање на сите проблематики, се разбира, методологиите и начините на спроведување на мониторинг и известување. На крајот би сакал да споменам дека и една експертка за човекови права, господја која беше и во
тимот на експерти кои помагаат во изборниот процес во времето кога Обама напредуваше кон Белата куќа пред 5 години, Хедер Робертсон Гастон, која исто така ни помогна многу во финализирањето на нашиот труд. Се во ова, почитувани дами и господа, ваша екселенцио, се во ова го возможи германската амбасада, поточно ова беше финансирано со германски средства при пактот за стабилност на југоисточна Европа. Цивил презеде и низа други активности и проекти кои што се однесуваат на изборите во директна или индиректна смисла на зборот, а најмногу и најнапред би сакал да ви споменам американската амбасада во Скопје, кои го поддржаа проектот Наблюдуваме, кој исто така беше комплементарен на сите наши активности. За останатите информации, ве молам, прочитајте ја книгата Избори 2016. Сите информации таму се подкрепени со докази, а ние стоиме на располагање секогаш, секој ден и секоја ноќ, на вистина, отворено, да зборуваме за сите податоци, за сите состојби, за сите наши размислувања.